Колвасобранието на Република Македонија го гласав законот за специјално јавно обвинителство. Во ниједна одредба не стоеше дека предистражната постапка која е тајна треба да биде медиумско-политички циркус. Сите вие сте сведоци на тој медиумско-политички циркус и јас сум убедена дека оние кои што ве повикале ќе ви дадат изјава зошто сум повикана, за кој предмет и што се разговарав.